Секое трето дете во Македонија живее под националниот праг на сиромаштија, додека 20.000 деца немаат ефективна здравствена заштита, покажуваат податоците на УНИЦЕФ. Дополнително, помалку од 37% од децата на возраст меѓу 3 и 6 години имаат пристап до предучилишно образование, а половина од децата со попреченост не преминуваат во средно образование. Од УНИЦЕФ препорачуваат земјава што поскоро да ја воведе Европската детска гаранција, ЕУ механизам кој овозможува полесен пристап до социјални услуги на најранливите категории. Врз основа на искуствата на земјите членки на ЕУ од 2021 година, Европската гаранција за деца докажува дека навистина влева надеж како рамка со која се помага да се надминат трендовите во детската сиромаштија и со кое што ниедно дете не е изоставено. Приоритетите на планот е намалувањето на детската сиромаштија, вклучително и со воведување на Европската детска гаранција, како и зголемување од 15% на паричните додатоци наменети за децата. Дополнително, владата соработуваше со УНИЦЕФ да се идентификуваат бариерите со кои се соочуваат најранливите деца и нивните семејства. Податоците на СОС Детско село пак покажуваат дека повеќе од 8.000 деца живеат во разни ризици, меѓу кои сиромаштија, невработеност на родителите или нивно отсуство, како и мала државна поддршка. Националната директорка Јулијана Гапо вели потребно е да се обезбедат што повеќе згрижувачки семејства во земјава. Во државата има вкупно околу 380 згрижувачки семејства со 660 корисници. Може ке речете тоа е доволно и ова ние што го правиме и тоа што го прави државата, меѓутоа утре да се отворат 100 нови згрижувачки семејства ќе бидат полни за еден месец. Според истражување од УНИЦЕФ спроведено во 43 земји во пресрет на меѓународниот ден на семејството, Холандија, Данска и Франција се најдобри места за ментална благосостојба на децата, додека на дното на листата се Мексико, Турција и Чиле.